se raboti za donacije od 730.000 evra, to je isključitelno za važna donacija, odnosno golema donacija. Имаме набавено 25 моторни возила кои ќе бидат во функција на граничната полиција и тоа ќе биде силно засилување на вкупните капацитети на граничната полиција во Министерството за внатрешни работи, но не само тоа, туку и генерално на вкупните капацитети на Република Македонија во справувањето со бегалската криза, бидејќи овие предизвици се разбира не завршија со затварањето на западно-балканската рута, ние и понатаму сме изложени на активности поврзани сега со превенирање и сузбивање на криминални мрежи кои што се се поактуелни и кои што затварањето на балканската рута сака да ја заменат со нивните организирани криминални активности на меѓународно ниво. Пријатели се препознају тешко време, тако се препознају и држава која е прави пријател и ја се надам да Македонска република осеќа да Чешка е стварно пријател и потврдило се, мислим, не само на посетама след кад е био у јуна овде наш председник Милош Земан, али и у оквиру помоќи, например, дуготрајна помоќ, подршка Македоније, Република Македоније, за Република Македонију со страна Чешке, на у неговим амбицијама, за членство у Европску унију и НАТО.